Гори фабриката за кандирани производи и вафли Мак Прогрес Винчини во Виница. Пожарот избувна во 18 часот и 40 минути во магацините и во производствените погони 6, 7 и 8 на фабриката. На терен веднаш излегоа екипите на територијалната противпожарна единица од Виница со неколку противпожарни возила и пожарникари. Телма беше на лице место кога се разгоруваа пламените јазици во објектот, од каде се слуша и експлозии. Според првичните информации од надлежните и вработените кои биле на своите работни места, во моментот кога избувнал пожарот, нема повредени лица. Од она што можевме да го видиме на лице место, некои од нив имаа вдишано и повеќе чад. Над фабриката се шири црн чад, кој е видлив и за жителите од Кочанскиот регион. Сопствениците на околните објекти во индустриската зона во Виница стравуваат да не се прошири огнот и на нивните објекти. Вие имате тука објект? Пикни, е. Така, и кога почна? Пука нешто? Јас дојдов пред десетина минути, а сигурно пред пола сати почна. Јас слушнав цистерната како иде од Виница и тргнав пред 15 минути. Слушаме дека нешто пука, што многу силен оган гледаме од овде. Па има некакви препарати внатре, веројатно има опрема, материјалите или полимовите може да се движат и пожарникари горе па потребите. Пожарот го гаснат и пожарникари од Виница, Кочани и Штип. Телма додека беше на лице место пристигнаа пожарникарите од Кочани. Од Центарот за управување со кризи информираа дека се дадени и насоки на градоначалникот на општина Виница. До градоначалникот на Виница е дадена насока да побара дополнителна поддршка и помош од соседните општини. Веќе се вклучени ТППЕ Кочани и ДПД Кочани со сите своји капацитети и ресурси, а поддршка е побарана и од општина Македонска Каменица и Штип. Доколку биде потребно, ќе се ангажираат сили и од други општини. Со оглед на тоа дека станува збор за специфичен урбан пожар, неопходно е ангажирање исклучиво на професионални пожарникари. Од Министерството за внатрешни работи информираа дека нема повредени во пожарот. Инаку пожарот направи голема штета на фирмата Мак Прогрес Винчини, кој е најголемиот стопански објект во оваа општина. Основана е пред 35 години, а денес претставува еден од водечките производители во кондиторско-пекарската индустрија во Македонија, со пласман на своите производи во преку 45 држави во светот. 75 проценти од производството е наменето за извоз.